Подвижниот имот кој се наоѓал во дворот на Ристе Бањоглав од село Долни Балван, а официјално се води на име на трето лице кое во текот на вчерашниот ден дошло по имотот, е причина поради која Бањоглав и неговата мајка беа приведени во полициската станица во Штип. Во семејниот двор има попишани подвижни и недвижни ствари и дел од подвижните ствари, кои што се собственост на трети лица, дошле да си ги земат луѓето стварите, меѓутоа од страна на Ристи им било посочено дека тие предмети се попишани и не може да ги даде без да биде направен записник од страна на извршител или на полиција дека ги предава тие ствари за подоцна да не биде тој гонет дека стварите фалат и да нема никаков документ за истите ствари. Од страна на лицето кое што е собственик на тие подвижни ствари било побарано од извршителката да дојде. Меѓутоа, извршителката навела дека од нејзина страна целиот предмет е затворен, му се јавила на доверителот да направи примопредавање на стварите, а тој истиот побарал полициска асистенција, која што, кога што пристигнала на местото, побарала од Ристе да биде да му ги предаде подвижните ствари на собственикот, но од страна на Ристе и неговата мајка бил спречен доверителот да влезе во имотот и поради тоа доверителот има поднесено пријава за физички напад од страна на Ристе Бањоглав и Рајна Ристова кон него. Впрочем, Ристе Бањоглав зема долг од 600.000 од доверителот со можност истиот да го плати за неколку години. Во меѓувреме, тој да вложи во земјоделие и стока, да заработува и да го врати долгот. Од страна на доверителот, еден месец подавањето на долгот е побарано веднаш тој да се врати. Но бидејќи Ристе не бил во можност да ги врати парите, направил купопродажен договор со доверителот и му дал комбе. За приказната да добие енормни размери, доверителот побарал од мајката на Ристе, 77-годишната Рајна Ристова, да потпише договор со кој таа ќе биде гаранција дека Ристе ќе го плати долгот. Подписот всушност значал дека целиот имот е ставен под залог. Имајќи предвид дека е 70 и нешто години, не прочитала што пишува, нити била запознаена, туку само ја било посочено. А меѓутоа, самиот договор е договор за залог и таа несвесно ја става под залог собствената куќа во која што живее 77 години. За износ од 10.000 евра, поточно веќе намален износ со исплатени комбе и дел од пари, таа става имот вреден 10 пати повеќе. Од овде започнува целата голгота на Бањоглави, бидејќи во самиот договор пишувало дека износот од 600.000 денари Рајна Ристова мора да го врати на доверителот за рок од 30 дена. На последното јавно надавање од страна на извршителот како купувач на целиот имот се јавува доверителот. За износ од 600.000 денари семејството Бањоглави останале и без пари и без имот.